Здравје на сите. Првот на овие политиките на Никола Груевски е доказот за апатијата во чаршијата. Зошто? Ем не ги нема младите, ем има луѓе кои што не можат сефте да направат. Тоа е кулминација и главниот доказ на политиките на Никола Груевски. Тоа е најсилната потврда дека Македонија пати и плачи за промени. Промени треба да има, кога се случува, тоа е добро за Македонија. Само треба по фирмите повеќе пари да пуштат, за да може народот да троши повеќе. А не по бутиците, па ќе има по фирмите пари, тоа ќе има. Кај што не работи народот, ако зима поголема плата. Фирмите се отвараат со 10.000 плата. Така е. Оти што поправо? За храна ако купат луѓето, за облека вика еднаш годишно само. 10.000 плата нека на Грујо, па нека помисли. Како сте добри? Господ, нека биде добро за државата. Тоа е најдобро. Добиеме уште на 11 сите. И да тргнеме заедно сите.